Здраво, здраво. Во втората тема од книгата Шрите ги среќаваме и членовите. Колку и да сакаме да ја тргнеме граматиката на страна, никако не можеме. Значи, членовите се битни, заради тоа што подоцна ќе имаме промена на именките по падежи и зависи од тоа во кој род ќе биде именката. Значи вака, започнуваме со определен член. Постојат определен и неопределен член. Ние започнуваме со определениот. Тоа се деа, ди и дас. Ги спомнавме до сега. Деа беше за машки род, ди е за женски род, дас е за среден род. За множина се користи ди. И тука како примери ги имаме. Деа лаух, прас. Во машки род. Ди гурке, краставица. Во женски род. Das Heim, дом. Тука намерно гледав да бидат именките во машкирот и кај нас и во германскиот, меѓутоа мора да знаете дека голем број на именки не се во исти род во македонскиот и во германскиот јазик. И како би звучело ова сето или овој член? Der Lauch би значило празот или тој праз. Die Gurke, таа краставица или краставицата. Домот или Das Heim. Значи, и рековме, das е за среден род. Имаме определен член и имаме неопределен член. Што е разликата? Ако ставиме ein, ќе значи дека имаме еден. Ein Apfel. Значи, имаме тука едно јаболко. Eine Bluse, една блуза. Ein Hemd, една кошула. Доколку на овие именки би им стоел пред именката би стоело определен член, би било јаболкото, блузата, кошулата. Сега имаме јаболко, блуза, кошула. Неопределен член, значи не знаеме за кое јаболко, за која блуза, за која кошула станува збор. Обично, кога објаснувам на ваков начин. Например, ако употребиме деа, тоа е определен член. Кажуваме, де апфел би значило јаболкото. Ама ако кажеме ein Apfel, едно јаболко. Е сега, ако на некој му кажете дај ми го јаболкото, значи некој определено јаболко, точно јаболко за кое што вие веќе знаете. Меѓутоа, ако кажете дај ми јаболко, ќе добиете кое и да било јаболко. Значи имате повеќе јаболка и ќе добиете кое и да било. Значи определен член се користи кога точно знаеме за што станува збор. А неопределениот член обично кога прв пат се среќаваме со именката. И освен определен и неопределен член, во оваа лекција ќе ги спомнеме и јас ги викам присвоени придавки, во германскиот се нарекуваат и присвоен член. Mein, мој, meine, моја, mein, моје и meine, мој во множина. Забележувате дека ein соодветствува со mein, eine, meine и во среден род ein, mein. Немаме неопределен член за множина, да знаете, значи не се користи во множина неопределен член. И на крај имаме негативен член. Или ние, како што би кажале, негација. Kein за машки род. И гледате, тука имаме ein, mein, kein. Женски род eine, meine, keine. И среден род повторно се среќава kein. Во множина имаме keine. Значи ова е негативен член. И на крајот, ќе имате тука неколку примери, значи das ist der Apfel, ова е јаболкото, das ist ein Apfel, ова е едно јаболко. Е сега, ако употребиме mein, ќе биде das ist mein Apfel, ова е моја јаболко. Негација би било со das ist kein Apfel, ова не е јаболко, или ich habe kein Apfel, јас немам јаболко, ich habe kein Apfel. Јас немам јаболко. Или имате тука уште еден пример за негација. Das ist kein Apfel. Ich habe kein Apfel. Ich habe keine Kinder. Јас немам деца. Kein или keine се преведува како нема. Се надевам дека малку ви ги разјаснив членовите, понатаму сигурно во текот на наредните лекции ќе имаме можност повторно да посветиме внимание на членовите. Ова беше опфатено во втората тема во книгата Шрите. Се надевам дека овие лекции и овие видеа ви помагаат при изучување на германскиот јазик. Доколку е така, зачленете се на нашиот канал, ставете лайк и следете ги нашите наредни видеа. И за крајот ви посакувам да имате добро здравје и добро расположение. Чус!